Добро вечер, се вклучувам повторно, зборувам за една актуелна спортска тема која беше викендов својствена, тоа е Атлетика Балканијада во Грција, во Атина, каде учествуваат сите држави од Балканот. Се разбира, се знае кои се држави спаѓаат на Балканот. И затоа во атлетиката знаеме дека претходно нема квалификации ко во тимските спортови, но затоа во секоја дисциплина има квалификации и финалиња. И ние имавме свои претставници, но за жал немавме пренос на телевизија, за разлика од останатите држави кои има и пренос на телевизија на нивните јазици. Освоивме медал. Требаше повеќе останатите спортисти да покажат наши. Ова е собирање поени за Лои Лос Анџелес 2028. Инаку има уште вакви натпревари да настапуваат на покрај ваму на Балканијади, да учествуваат и на ЕПА, СПА, МАИ, Златна лига и слично. И не само да настапуваат, туку и да имаат успеси, значи подобрување на личните и националните рекорди, освојување медали, се разбира да има и пренос на телевизија, тоа е една од најважните работи. Се инвестира во спортот, а тоа значи и во атлетиката. И атлетиката треба да ни стане еден од основните спортови во кои ќе имаме успеси. Како што е тоа во државите кои веќе имаат успех во атлетиката. Се надеваме дека ќе имаме подобрување во иднина.